почитувани. Во изминатиот период, во интерес на граѓаните, прашувавме колкав е вкупниот долг во основното и средното образование во Битола. Зашто до денес не добивме никаков одговор. И покрај тоа што во изминатите 8 години Талијски ДПМН располагаа со 200 милиони евра бюджет, долговите само во образованието се огромни. Па се отвора сумнеш дека и вкупните долгови во општина Битола се многу големи. Почитувајќи го за законското право, денес и формално преку писмено барање за слободен пристап до информација од јавен карактер, ќе го прашаме градоначалникот Талијски и надлежните. Колкав е вкупниот долг на општина Битола и јавните предпријатија, кон доверителите, осите, мозните.